Без товар што не доби поддршка од опозицијата и без да прави селекција на предмети, новиот државен обвинител Ненад Савевски од утре го започнува својот мандат. Откако ја даде свечената заклетва во Собранието, тој на јавноста и порача дека ќе биде транспарентен, нема да има селективна правда, ниту пак го интересираат политичките партии и нивните интереси. Очекувал поголема поддршка во Собранието, но тоа што мислат партиите не е во негов домен. Да бидам искрен, очекував поширока поддршка, меѓутоа интересите на политичките партии не се предмет на мој интерес, ниту вчера, ниту денес, ниту во иднина. Во секој случај, секој кажан збор во поглед на вчерашната расправа, за мене беше секој збор вреден и ценет и од големо значење, така да товар не чувствувам. Јавноста и дел од власта изминатиов период бараат од новиот државен обвинител да расчисти со сите остатоци од пропаднатото СИО, како и со вртоглавите бонуси на екс-специјалните обвинители, но не само со СИО. Јавноста очекува да се постапува и за модуларната болница, тендерите во Рек Битола и ред други постапки од профил на висока корупција, за кои владата информираше дека се чуваат во фиоки. Запрашан за ова, Савевски вели дека нема ниту еден предмет да биде приоритетен, затоа што за него секој предмет има еднакво значење. Секој предмет има еднакво значење. Нема да правам приоритети на предмети, се знае само кога има законски основ кои предмети имаат приоритет. Селекција не се прави на тој начин, ниту од кого би бил повикан како да постапам, напротив, има законски регулативи врз основа на кои што секој јавен обвинител постапува, тие важат и вчера, и денес, и утре. 66 пратеници гласаа за неговиот избор. Неговото име предизвика жестока пратеничка дебата, но на седницата на која го избраа најмалку се зборуваше за неговиот интегритет и програмата за враќање на довербата во институцијата. Пратениците ја искористија говорницата како форум за убедување на јавноста која власт повеќе придонела за контрола врз правосудството. Се зборуваше за периодот од Михајло Маневски до кланот Заеви и Чарлиевите ангели на СИО. Ненад Савевски е 19-тиот државен обвинител. Тој е наследник на Љупчо Куцевски, кој во декември си даде оставка откако Собранието закажа седница на која требаше да биде разрешен. Претходно, пратениците му изгласаа и интерпелација. Во неговиот мандат, како и во мандатот на неговиот претходник Љубомир Јовевски, довербата на граѓаните во судството се стопи на ниво на статистичка грешка од само 2%.